На 19 февруари 2010 година, Благоевградскиот окружен суд ја одбива молбата за регистрација на Здруженијето на репресираните Македонци во Бугарија, бидејќи според бугарските судски органи, Здруженијето ќе внесе забуна и раскол во бугарската нација и има етнички, политички и националистички карактер. На 14 јули истата година решението на судот во Благоевград беше потврдено и од Софискиот апелациски суд. Стои во делот Слобода на здружување и мирни собири од извештајот на Бугарскиот Хелсиншки комитет. Таму се поместени и евидентирани случаите на кршењето на правата на Македонците од Пиринскиот дел на Македонија и Бугарија. Исто така се наведува дека во април и август на македонските партии и организации им било дозволено да ги одржат своите активности поврзани со одбележувањето на важни датуми од македонската историја, но тоа се однесувало само на активностите кои се наоѓаат надвор од населени места. На 12 септември 2010 година градоначалникот на Благоевград дал дозвола на неколку македонски организации и партии да одржат во Благоевград одбележување на така наречен Ден на геноцидот врз македонскиот народ. Самите активности биле одржани под засилено полициско обезбедување. Дел од учесниците во тој настан станале објект на малтретирање од страна на припадници на полицијата, а исто така и од страна на активен припадник на бугарската безбедносна служба ДАНС, кој се заканувал на одредени лица дека ќе ги уапси и претепа, дадено е во извештајот. Како што наведуваат членовите на Бугарскиот Хелсиншки комитет, Бугарија напредува единствено во делот за правата на децата, додека кај човековите права на заедниците се набљудува огромен застој.